ги запознаваме редките болести. Идиопатска пулмонална фиброза. Што е идиопатска пулмонална фиброза? Идиопатска пулмонална фиброза е ретко, иреверзибилно и смртоносно заболување кое предизвикува трајно оштетување на белите дробови преку прогресивно создавање лузни, сврзно ткиво. Представува посмртоносна болест од повеќето видови на малигни болести, вклучувајќи рак на дојка, рак на простата, некои форми на леукемија и лимфом. Во просек, половина од лицата со идиопатска пулмонална фиброза живеат од 2 до 5 години од кога ќе се потврди диагнозата. Една неодамнешна студија која ги споредува идиопатска пулмонална фиброза со одредени видови на малигни болести покажала дека само пациентите со рак на бели дробови и рак на панкреас имаат полоша стапка на преживување. При идиопатска пулмонална фиброза се создаваат лузни на ткивото на белите дробови кои ги спречуваат белите дробови да работат правилно, спречувајќи ги да се прошират колку што е потребно, со што се намалува количината на кислород кој влегува во крвотокот. Ова предизвикува функционално оштетување и попреченост. Причини и ризик фактори. Причината за идиопатска пулмонална фиброза се уште не е позната, но сепак некои докази сугерираат дека генетските фактори може да имаат улога во развојот, а 5% од пациентите со оваа болест имаат членови на семејството со истата. Други ризик фактори вклучуваат пушење, сегашно или минато, професионална изложеност на одредени видови прашина, вирусни инфекции, гастроегофагеална рефлуксна болест, фактори на околината. Епидемиологија. Во Соединетите Американски држави има околу 100.000 лица. Во Европа околу 110.000 лица имаат идиопатска пулмонална фиброза, додека секоја година околу 35.000 нови пациенти се диагностицираат само во Европа. Во Република Северна Македонија не е познато колку лица боледуваат од оваа болест, но се предпоставува дека има повеќе од 15 лица со оваа болест. Идиопатска пулмонална фиброза почесто се јавува кај мажите отколку кај жените и обично се јавува кај лица постари од 45 години со просечна возраст од 65,11 години. Симптоми. Како што се шират лузните во белите дробови, дишењето станува се потешко. Многу вообичаени дневни активности стануваат потешки или дури невозможни. Раните знаци и симптоми на идиопатска пулмонална фиброза обично вклучуваат кашлица која не поминува, недостаток на здив при вршење секојдневни физички активности како што се качување скали и на крајот дури и при одмор, билатерални инспираторни кркори слушнати при аускултација на градите, кои биле опишани како велкро звуци. Доцните симптоми на идиопатска пулмонална фиброза може да вклучуваат недостаток на здив или кашлица при одмор, кои влијаат врз рутинските секојдневни активности како што се јадење, разговор по телефон или туширање. Неконтролираните симптоми како кашлица се срамни и вознемирувачки и често ги спречува луѓето со идиопатска пулмонална фиброза да прават работи што ги сакаат. Напредување на идиопатска пулмонална фиброза е различно кај секој пациент. Некои доживуваат брза прогресија и напади на белите дробови, што доведуваат до хоспитализација. Други, ако започнат со третман веднаш по поставување на диагнозата, живеат многу подолго со помал број на влошувања и потреба за хоспитализација. Идиопатската пулмонална фиброза главно ги зафаќа белите дробови, но на крајот може да доведе до срцева слабост или да има сериозни ефекти врз другите витални органи. Диагноза. Важно е да се потврди диагнозата на идиопатска пулмонална фиброза што е можно порано, така што третманот на состојбата може да започне веднаш. Ова може да има сигнификантно влијание како прогредира идиопатската пулмонална фиброза. Постојаната кашлица и карактеристичните кркори при дишењето поврзани со болеста често не се препознаваат како идиопатска пулмонална фиброза. Половина од луѓето со идиопатска пулмонална фиброза првично погрешно се диагностицираат, бидејќи симптомите често се мешаат со други белодробни или срцеви заболувања, како што се астма, ХОП или срцева слабост. Поставувањето диагноза вклучува исклучување на сите други познати причини за фиброзно заболување на белите дробови и може да вклучи едно или повеќе од следниве:
медицинска историја и физички преглед, рентген на градите, тестови за дишење, компјутеризирана томографија, биопсија на белите дробови, бронхоскопија. Третман. 60% од лицата со диагностицирана идиопатска пулмонална фиброза не започнуваат со третман веднаш или не го добиваат најдобриот третман кој е на располагање. Пациентите кои најверојатно ќе добијат третман за идиопатска пулмонална фиброза се обично оние во подоцнежните фази на болеста, чија функција на белите дробови и квалитетот на животот веќе се сериозно нарушени. Во моментов, единствен лек за идиопатска пулмонална фиброза е трансплантација на бели дробови, но помалку од 5% од пациентите се трансплантираат, а исходот од трансплантацијата кај идиопатска пулмонална фиброза е далеку полош во споредба со другите болести. До 2011 година немаше одобрени лекови за пациентите со идиопатска пулмонална фиброза. Денес за среќа постои лек кој е достапен и во нашата држава, кој има за цел да ги намали симптомите и да го забави влошувањето на болеста, давајќи им на луѓето со идиопатска пулмонална фиброза можност да ја одржат независноста и да прават што сакаат подолго време. Секој здив е важен. Проект ги запознаваме ретките болести. Супер радио, Гордана Лолеска и Сдружение Живот со предизвици. Поддржано од Джензайм, Sanofi Aventis, Pfizer, Biomarin, Media Planet, Фондација Трајче Мукаетов, Алкалоид Скопје, Рош, Медис, Новартис, Селджин и Такеда, наратор Даниела Спасиќ, монтажа Реджеп Селман, продукција Супер Радио 2019.